Информациите стигнуваат до вас. Македонците од Албанија, рамо до рамо со Грците и другите малцинства, одлучија: правда ќе бараат во Страсбург. Чашата преполна со неправди, според нив, ја прелеала последната одлука на Уставниот суд во Тирана, со која се брише терминот националност во Законот за граѓанска евиденција. Што се случува во нашата држава? Од сите страни патриотизам и национализам. Сите актери од албанското општество, и од власта и од опозицијата, се во натпревар кој да биде поголем националист, без да ја видат реалноста на албанското општество. Ги употребуваат сите средства, само и само да го намалат бројот на малцинствата и нивните права во Албанија, изјави Едмонд Темелко, претседател на партијата Македонска алијанса за европска интеграција. Тој пред присутните се запраша како можело во комунистичкиот режим националноста да биде законска и им била запишана во личните карти, а сега, во време на демократија, тоа нешто било неуставно. Претседателот на Партијата за човекови права, во која главно членуваат припадниците на грчкото малцинство, и пратеник во албанскиот парламент Вангел Дуле, искажа разочараност од албанските власти, но и меѓународните претставници кои се оглушиле на сите нивни поплаки и апели за соработка. Малцинствата од Корча најавија дека законската борба по прашањето за националноста ќе продолжи во Страсбург и уште еднаш повторија дека резултатите од пописот на населението кој го бојкотираа не ги признаваат.